Француски ФМС ке прави музика за врвни филмски изданија во Газибаба. Денеска е потпишан и договор за изградба на културен центар вреден 1,5 милион евра. Премиерот Никола Груевски вели дека оваа гринфилд инвестиција од исклучително значење, бидејќи покрај економски бенефит ќе овозможи и вработување на голем број докажани уметници од државава. Ќе се овозможи по долгорочен ангажман на повеќе од 100 македонски уметници. На тој начин овој проект ќе биде од особено значење за македонските музичари и развој на македонската музичка продукција. Воедно, овој проект е во целосна корелација и со нашите напори како влада за развој на филмската дејност во Република Македонија и интензивирање на филмските проекти од секаков аспект во нашата држава. Благодарение на таквата интенција, во изминатиот период, евидентно е зголемен обемот на филмската продукција во Република Македонија, како од домашни, така и од странски филмски компании. Се наметна потреба за реализација на нов гринфилд проект кој предвидува изградба на нов објект со современо и високо квалитетно опремено студио за снимање. Менеджментот во изминатиот период разгледуваше неколку можни локации во други земји во регионот, но како резултат на одличната соработка со институциите и поддршката од мојот кабинет, на крај донес одлука проектот да се реализира во Македонија. Macedonia Music Entertainment од Македонија веќе 10 години продуцира врвен квалитет потврдени со меѓународни признанија, но како што истакна, инвеститорите нема да застанат тука. Плановите се во иднина, комплетни филмови да се продуцираат во нивното студио. Уверена сум дека во новиот, модерен и мултифункционален објект, кој ќе содржи современи музички студија, каде што ќе функционира оркестарот Феймс, во иднина ќе се продуцира музика со уште многу големи филмски проекти, кои ќе ги прослават креативните потенцијали на нашите уметници ширум светот. Покрај студио со најсовремена опрема за снимање на филмска музика, културниот центар во Газибаба ќе содржи филмска библиотека како и останати содржини со кои ќе се збогати културниот живот на граѓаните од овој регион.